како сум се продал, зашто сум се продал. Ве ставаат во некоја категорија на најомразени личности. Знам кој е бандит, знам за модус операнди, знам за живот падни стани, деца останати сами. Најавата би ја кажале со трансферите на фудбалерот, односно со трансферите на менаџерот по локалите, по елитните капули. Да. Пак имаш нешто позади што пишува, бе? Ние одбележавме, не, картон ретки. Читам на задна шафершајбна, имаш картон некој. А, да, имам картон дека сакам луѓе добри. Ама ретки се. Добри од внатре. Сега, со оглед на тоа дека јас тука им ја даде и колата и се, добра ли сум? Супер си ти. Фала ти. Иначе мораме да им кажеме дека ова се преснимува по втор пат. Ова се преснимува, да. Затоа што имавме некои технички Затоа што бевме како Колозов во приказните која ќе излезеше, знаеш? И да си го поздравам, морам, монтажерот. Се надевам дека овој пат ќе биде прекрасно. Дека овој пат ќе гориме, ама од енергија. Од енергија, да, и 20% плата ќе му скратиме. Ау, а, па, до мораме толку? Така, да. Така, мислам, се поштуваме све, тоа. Знаеш што ми се свиѓа? Мене ми се свиѓа ова што го гледам кај тебе во количе. А, да, тоа Браво, бе. Да, одлично и си се прскам цело време. Можеш и на кај Драчево, ако сакаш. Ќе возам, ќе возам, да, на така е полабаво. Ама полабаво, да ти кажам, да го испоштуваме градоначалникот на Скопје. Да, знаеш која отидовме да снимаме и да го земеме од Драчево. А Орце во Драчево не живее на 20 години. Да, да, да. А ние во Драчево ти, Даре ми вика во Драчево, викам ти будала си, по неговиот памет во Драчево отидовме. Но, ајде да кажеме денеска што се случува, потоа како ме гледавте мене во мојата кола, ме возеше Бомбакис. Како гостин. Да, денеска он ќе биде гостин во своето сопствено возило и на својот сопствен канал, се со цел да можете да видите дел од интимата негова. Да не доловите нас на нашите канали, така? Да не доловите од призма на другиот. Значи, да. Како, она што јас сакам да го прашам и да го откријам кај Бомбакис, ќе го видите вие денес на неговиот канал. Кој знае што си смислила сега. Првата епизода што ја снимивме беше врв. Да. Беше одлично. Епа, имаше види, доста неочекувани прашања кои, мислам, Е, тоа ми е криво, што сега ќе ти бидат очекувани, се снаоѓаме, како и да е, се снаоѓаме и да вако, и да има пак незгодни прашања, се Да, снаоѓаме. Сакав да кажам дека тука до мене седи човекот кој што низ годините стана символ на искреноста, кој што некогаш се воздигнува со некоја кавга, некогаш се воздигнува со некој картон. Денеска ќе видиме на кое ниво ќе се воздигнеме и двајцата и дали ќе дигнеме некој картон или не. Или дали ќе се скараме. И дали ќе се скараме, тоа што беше многу очекувано. А не се скара, дај бе да се скараме онака. Ајде, за еден... Ама на крај, дај да го изгураме, а на крај ќе се скараме. А да се скараме па да се смириме? Така, не бе, така. А, не? Одма све ќе А зашто ме смрзна, пример, во колава? Може малце да... Зашо ова дува тука за да го лади, а, да го лади, за да не се изгаси, те текна. Ау, ау. Извинете, малце, јас со кумплугот сум, ама подобра сум од минатиот пат. Минатиот пат ми изгаси. Каде, каде, газиш се. Така. Си учел у меѓувреме. Да, учев, не ги учев прашањата за Бомбакис, учев мануал да возам, да. Ајде сега да ни кажеш, многу ни интересира за оние кои што не знаат, не би да навлегуваме во проблематики кои што често се дискутираат од типот на рак и слично, не сакам тоа да го дискутираме. Сакам да го дискутираме животот, да, секако ти ако сакаш тоа да го сместиш некаде во некоја етапа од твојот живот ќе си кажеш, но да продискутираме за животот на Бомбакис пред да биде картоно картонџија. Картоно, не, чекај, картоно воздигнувач. Картоно воздигнувач. А, добро ти е. Во сиви да си го ставиш. Картоно дигач. Што дигаш? Картоно дигач, да, тоа е добро, да береме картони. Да. Што сакаш да ти кажам, што сум бил претходно? И во раустањето, јас таму начнав еден период на менаџирање, која беше некој шмекер низ градот. Па со девојчиња, пали гаси, па не само девојчиња од Македонијава, знам дека си така многу посветен на мешање на културите. Да, сакам да ги спознам сите култури, сакаш, да, ми е убаво да мешаме, да се мешаме со народ, да дознаеме нешто друго за народите. Што дозна ти за народите? Дознав, на пример, дека Романија исто има добра храна. Дознав дека, тоест, у Шпанија јадев месо од кенгур, рецимо. Грција, да не зборам за Грција, ми е. Значи, како што можете да сватите до сега, имал девојка од Романија, Шпанија, Не, Грција. Романија немав. Романија живеев таму и работев. Е, демек ништо не завртка ти. Не, не, со романки, знаеш, сум ти кажал и приватно дека со романците не се дружев баш, баш. Дека се дружев international беше као со шпанци, италијани. Значи, ние Грци, тука со овој менталитет балкански, па, џабе, не сака. Не, не, па, они мислам дека се послични дури на нас, Да. шпанците и Шпанците? италијанците и грците, па реално да. Не, бе, романците се Не, баш не, не наша викам крвна дека, група. Не викам ништо, ама немав контакт многу со нив. А инаку, што пред тоа да се деси, бев менаџер, како што кажа, по дискотеки, по кафулиња тука, у Чекин бев доста долго време, у Биту бевме на времето кога имаше добри ноќни забави, кога се организира и беше интересно. И што фали сега, ти пример сега да би бил повторно менаџер, што би направил? Тешко сега да Стои на бидам раце. менаџер, да ти кажам, пошто многу е замарање. Мислам, у тој период не ми било замарање, зашто било интересно. Дружбија, јави се, дојдете, ги молиш луѓето, знаеш и ти како и ти си била менаџерка. Уште сум, Ајде, сега се дојдете, вратив пак сега. во меѓувреме. Да. Што вика Бомбакис, не ти кажувам веќе што сум работел, зашто сите професии ми ги зема. Така рече. Да, да, да. Шала на страна, добар период беше, интересен, знаеш и ти, интересно е дружби, запознаваш луѓе, контакти, што после прераснуваат, можеби у другарства, можеби у недругарства, сега. И имаш без пари пиење, имаш пари, у тој период кај што, знаеш, уште си млад и не можеш да работиш, ова ти е добар прилив на Другарите за без пари пијат. Другарите без пари пијат, ќе почастиш девојчиња, имаш контакт со девојчиња. Нормално, за тоа сме излагале и ти си излагала порано за тоа. Сигурно некој ќе ти се засвиѓа така, па после, не знам, имаш флирт. Интересно, у глобала интересно време. Врти, Ми се случи допаѓа. Мене ме мести цело време Не, не, нешто. Тебе, него знаеш како е, се поистоветувам со тебе за тоа. Се поистоветувам со тебе. Пошто ме разбираш. Да, да, да. А зашто си ги менувал кафулињата? Не ги Ти викаш не ги менувам. Бев 2 години бев у Чекин, 2-3 месеци бев. Кажи дека девојчињата веќе ги помина таму. Не, не сум ги помина, и што ме направи Казанова, да, као, добро, лепо е било док е траело, како викаат старија. Као интересно беше и после кога се сруши Калимерата и бевме у Скопје кафе, бевме у АП едно време помагав. Али зашто да не да се. Не, јас чисто прашувам, знаеш, и минатиот пат тоа те прашав, зашто фудбалерите ги менуваат цело време трансфери, ако не се добри. Па затоа нешто не си бил добар. Фудбалерите менуваат средината затоа што има повише пари некаде. Не, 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 кога, понуда, кога клубот е иницијатор на трансферот, не кога фудбалерот е иницијатор на трансферот. А па не знам кој клуб бил иницијатор на мојот трансфер. Јас сегде сум си излегол од клубовите, сум отишол у друг со подобри услови за подобра работа и подобра дружба. Си заработувал ли повеќе од сега? Не, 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 тоа е. Добро, тогаш, на пример, 10.000, да, у тоа време, за еден викенд да заработиш толку пари и да пиеш без пари, да не потрошиш, сам да кажам, кеш, беше врв. Тоа беше 2013, 14, 12, тоа време, тој период беше. И беше одлично. И за тоа време, да, многу, многу добро се заработуваше, реално. Сакаш во батенцијата, не? Можеш кај сакаш. Можеш, немам проблем со никој. Сега во батенци. Има добро јагнешко или некое месо таму во батенци, да знаеш. Да? Да. Е, ќе го пробам. Не, не сум бил, не знам каде, ама може. И јас не знам, сега ќе откриваме. Иначе, добро, за тоа време? За тоа време, да, супер беше, супер се заработуваше, да не бараш пари од дома, се што, и све што ти треба. Првата Sony двојка сум ја купил сам. Првиот iPhone двојка што беше, 2G, сум го купил сам. И сум стварно горд на тоа, пошто моите стварно немале нешто, еј, да се раскурцаваат, сега, еве ти пари, еве ти сине ова, еве ти она. Да. И мораш да се снаоѓаш. И ми е мило за тоа, да ти кажам. Има некој друг период од, еве, да кажеме, тинејџерските денови или претходно кој што сакаш да го издвоиш? Ми напомена дека студираш, дека учеше земјоделско, рече? Земјоделски, да. А, ето така. И дека денеска си се уште фанатик, да кажам, знаеш да си средуваш, да си правиш, да. Од семка си правам, се, градинарот цвеќето го расте. Да, градинарот цвеќето го расте. Сакам да видам како е. Од семка, дали е возможно да израснеш нешто што ќе роди плод? И да, возможно е, си го докажав тоа и баш ми е интересно дома кога си ги гледам. И, например, у задње време и пиперки, и халапењоси, па зимав од Lidl, од Грција, семки, па си ги садев и ми порасна и патлиџанчиња и шери. Браво. Мило ми е, интересно ми е, убаво ми е. Тоа е можеби нешто што ме смирува. И затоа и кажа дека сакаш да живееш по-на страна. Сакам да избегам од Скопје, сакам да избегам. Еве, ти, на пример, и ти да не одиш во Дубаи сега. Не, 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 не. А, јас сум супер, викаш, а? Да. А гледај колку сум блиску, а сепак не, да, да, да. Не, супер е тоа, да ти кажам. Тука е мирот, у куќа е друго е, у четири ѕида, у стан, кога си затворен. Четврток ќе ставам помалце да троши. Како сакаш, да оставам на тебе, ти возиш, не ти се мешам у тип. А не ме симне после да каже нема гориво, зима и плаќај. Не, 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 не. Таман наточи. Да. А, до кај стигнавме? Дека сакаш во куќа е друго. Сакам, да, се излезеш, дворче, морче, си поседиш. Ти вика да свртиш да ме. Јас да свртам? Океј. Пази само да не дојде некој спротивен правец. Не, и тоа е некој негов. И друго е, си направиш бавча, таму повише можеш да си насадиш. Трева да ти трчаат кучињата, децата да ти трчаат, така, базенче да викнеш луѓе, дојдете на скара, на пиво, да се дружиме. А далеку ли си од тоа? Пример, сакаш да си го оствариш? Многу сум блиску, многу сум блиску до тоа, само има некои работи што ме спречуваат, на пример, децата, сакам у градинка, нели, да идат, сакам да, жена ми е на работа, иде. Па добро, а кај сакаш да забегаш ти толку? Сакам да забегам у Бунарџик, сакам таму си имам плац, си имам баба, дедо, сакам таму да бидам. Па не е толку далеку, па ако одма се уклучуваш на да. Побрзо би стигнал од таму до Скопје, него до центаров, него, на пример, некој што живее од Ѓорче или да. Така да, не, све е изводливо, све што ако сакаш се може. Така да, ќе видиме. Дај Боже, ајде, баш ми е драго. Таман сега две дечиња да има и дворче да се занимаваат, да едно, да друго. Активности да има, нешто да се случува, да биде интересно. На Козјак да не идеме? Да, на Козјак. Ќе завртам таму негде. Добра ти е тура. Не, не сум возел никад, мислам сум возел, ама у задње. Па не дека е порастеретено, видиш, да, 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 скроз. Така. Сега минатиот пат направивме дел од рубриката која што мислам дека за тебе ја начнав. Да, не сум сигурна. Рубриката Гласот на народот одекнува дека така, така, така. Да. И тука имавме. Гласот на народот кој е? 5 души, 10, 20, 1000? Е, па види сега, тој глас се проширил низ времето. Аха. И ова се, нели, секој глас на секој поединец од народот треба да се вреднува. Не, не, ако се поштува тоа све, него имам и ја глас на народот, што ме следи 54.000 сега. И тоа не смееме да го потценуваме, затоа што ме следат за моето, затоа што па, затоа сега со гласовите ќе си да се изедначиме. Ова чисто, сигурно и тој твој глас, што направи бе, чиче? Ова, сите у спротивен правец возат. Не знам, кога возиме ја и ти, цело време сите у спротивен правец. Не знам, во Англија се осеќам да сум. Абе, седиштето го тргна? Не, тука ми е. Тука е, ма е потрупано и натрупано, да, и се. Позади имам свашта да ти кажам. Еве, тоа минатиот пат те прашав. Викам, знаеш, втор гостин која имаш, никој не ти се пожалил од проблеми со пластиките, со нешто? Не, сега гледам да имам по двајца, пошто стварно е као too much се веш као. Ама нема Би го качил Давид Давидовски пак позади да го возиш? Не. Не, па и он знае дека не би го качил, искрено. Зашто не би? Па зашто беше еднаш, што имаме више? Уствари не еднаш, два-три пати ми има ми се има, не тука само у кола, него и подкаст сме снимале. Па више мислам дека и он дури не би ме викнал, зашто е стварно е too much. И што сега, мене нема втор пат да ме викнеш? Но ако имаме приказна друга, Ма каква нешто. приказна имаме ние? Ма каква приказна? Добро. Не кажавме за гласот на народот, кој што Може сега поинтересни ќе ти ги дам одговорите од тоа. Сигурно ќе биде, сега спремен си. Да, да. Спремен си, а гласот на народот мене не ми дојави ништо плюс, зашо веќе сметаше дека се е уснимено и направено. Се кажам. Да. Ајде, ајде, ајде. Но во периодот додека да доснимиме, направив повторна анализа и Плюс има нешто. Не, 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 не. Не, тоа ќе биде мој глас ако е така. Ако, ајде. Е, може да завртам негде да се вратиме, а? Да, можеш, Долу. било каде. Како што се враќаат сите. Нешто има од народот дека парцијално, едни парцијално други, но ве хейтаат тебе и диџеј Мац. И ве ставаат во некоја категорија на најомразени личности. Е, сега јас зошто кажав дека направив анализа, го истражував, за тебе стварно не можам да сватам. Може би нешто допираш кај што не треба или не знам што е работата. А диџеј Мац го изанализирав и он па ги поддржува сите. За диџеј Стори за овој, стори за оној, сигурно викам пари зима од сторињата човекот. Може нешто таму лежи волкот, може Тука е патот за Соња, иначе, да знаеш, можевме да се Што да правиме во Соња? Не, па да се вратиме назад, се. А, да се качувам по тие таквите. Ридовите. Иначе, ми го допостави прашањето, треба да одговорам или? Чекај, тука ќе завртам негде. Да, бе. Да, од која е причината да бидете пример, еве, не мора ти во свое име кажувај си, Не, за него моје ќе го име, за прашам диџеј Мац, секако. не знам, стварно може, треба он да ти каже тоа. А пак ќе те прашам, дали тоа гласот на народот се пет души, 10.000, 2000, 3000, пошто ја имам 54.000 што ме следат и што не мислат така како гласот на народот. Ама ова не е Ама добро, сега не, статија што ќе ја напишеме уште ние. ти, ако Аре, отправа. Уште ти, ќе ти одговорам, ќе ти одговорам. Затоа јас ти дадов и подлога, дали може би тоа е Може би не се согласуваат со моите ставови, со моето размислување. Тоа не треба да те што е дира тебе. Нормално, не ме дира. Не дека ми викаш колку се тие, па колку Не, и да не, се не. битно ги има и тоа е Чисто, здраво да, што не, ги има. Тачно. И може би е за тоа, пошто не секој размислува исто, така. И Добро. тоа е нормално и тоа треба така да биде, зашто не сме сите исти. Сите различно размислуваме, сите имаме различни станови. Но ставови, станови. Станови си имаме сите различни. Да, да. Некој 40 квадрати, некој 60, се. Да. Сите знаеме како е најлесно да се успее. Сите само не сакаме да идеме по тој лесниот пат. Сега, као, ја многу добро знам како треба, како можам лесно да успеам и да Како? експлодирам. Па, де, пред некој ден гледав еден српски подкаст, као оној Трајко Music, као, Добро. абе, им го давам тоа што сака да го слушне народов, им правам драма, им правам циркузи, им правам видеа, да бе, друже, им правиш, ама те хейтаат многу поише од тоа што мене ме хейтаат, сваќаш, као. Знаеме у кои кругови треба да се дружиме за да успееме. Не знаат луѓето, разбираат у кои кругови треба. А Знаеме ти си дека се дружел со некој така принудно? Не, не сум се дружел со никој За така принудно. нешто, за, За еве, корист? рич, за не бе, пример за, не знам, за поекспонираност, за некои такви работи. Не, не сум, па тоа е тоа у принцип, треба да се улизуваме. Треба да лижеме тоа што не треба да се лиже за да успееме у животов. А не знам, мене не ми е тој стилот. Така да, не знам ако имаш некој конкретен Не, бе, пример да ми не. кажеш, ќе ти одговорам што, како е, зашо е. Не бе, тоа чисто онака некогаш И не се само случува. со тоа, и со драми, и со све, знаеш, као тоа гледа народот, тоа го сака А народот. драмите сега, пример, со Томски, Сигурно. скарај се, смири се, ово, оно, тоа сметаш дека не се драми? Тоа се драми, ама тоа беше цел све не исценирано, него смислено, за да дадеме добра порака на крај. Тие што го гледале Каркастот, иако таму снимката исто беше као Како богови? Да, као богови бевме. Тие што го гледале можат да приметат, тоест да, о, се ми се блокираше. Може да укапираат што сакаме да кажеме и каква порака сакаме да пренесеме на народот. Добро, бе, примета ти укапираат, окей. Сакав друг збор, ама се укочи. А која порака сакавте да ја пренесете? Еве, јас не сум го гледала. Ќе оставам да гледаат и ти да го изгледаш, за да имаме преглед поише тука. Еден и лајк да стават. Но добро, еве, пак, значи, пак драма има некоја. Значи, некогаш се ослонуваш и на тие маркетиншки драми, да кажем, и тогаш со повлекувањето, тоа сигурно беше нешто исценирано, пак осмислено. Исто беше, да, затоа што сакав да им кажам на луѓето дека не е сѐ тоа што мислат и насоката у они кои ја размислуваат зашто јас се откажувам, туку дека е многу поголемо од тоа и сакав да кажам дека првично вистинските вредности сакаме да ги прикажеме како се, што се, зашто се. Тоа не пали кај луѓето, тоа не пали кај народот, како што кажав. Ама ја не можам да избегам од тоа и така си го терам профилот. Можеби затоа слабо расте, затоа слабо, не растеме брзо сега, споро, ама сигурно. Како кажа ти кај мене, брз успех гради его, спор успех карактер. Карактер. Но еве пак, значи, си се ослонил на некои драми кои што биле си иницирани од твоја страна или како беше, кумот беше? Сепак, да, сепак тоа е. Само за кумот, сваќата и пријателите. Ајде, сваќа. Још е трубач да земе. Ќе стигнеме и до тоа, немој да откриваш. Секоја моја таква работа некоја направена, или драма, или било што, има позадина што е долго размислувана, зашо и како да се пренесе и да биде сватена. Да ми осмислиш на мене нешто? Може. Ајде, јави ми се, кажи ми. Осмисли. Остави ме два-три дена само. Ја, бе, и пет ќе ти дадам, немај гајле. Е, недела нека биде. Готово. Иначе да ви кажам, драги гледачи, мислам дека во кола требаше со јакна да дојдам. Да, да. А ова е оптичка варка, дека надвор сонце грее. А ме смрзна, не знам дали емисијата е за нас или за GoPro-то, ама добро, нека биде. Ама и прошлиот пат така снимавме, не знам дали знаеш. Не бре, брат, не беше толку ладно, ова е. Сум го ставил на двојка за тоа шиба, да. Мислам дека од тука некаде ми влегува вака кај што ми се подскинати фармерките, ми оди негде. А зашо идеш ти, знаеш дека се бубрезите ако ти настинат, А 10 маици носам одоздола, не ме зезај. Е, па што се жалиш дека ти е ладно? Ама добро, негде од глужлови ваму таму оди. Па боли глужлови се носат ли од декември, у ноември, уствари? Ами ти ако почекаш, ние и во јануари може да снимиме, да ти кажам право. Реално. Ако ме направиш уште еднаш како Колозов. Знаеш што, Колозов како Господ кој излегуваше во приказните, така излегуваше. Да. Бог да си го прости, легенда. Експресно брзо. И извини уште еднаш за недоразбирањето, ама живи луѓе. Ќе ми дадеш ли два пати подароци? Ќе ти дадам процентот од монтажерот, тебе ќе ти го дадам. Ај, добро. Може така. Зашо он ми кажа ќе ти дадам подароци, ама да ми ги вратиш. Така ми рече. Не сум кажал. Така ми кажа. Не сум кажал. Ми вика како ќе оправдам јас во Алфи во такт дека сум ти дал веќе еднаш подароци. Да, па сум таму, морам да ги оправдам сите. Таму со цртички онака, знаете, една, две, три, четири и петтата вака. Не, сега ќе ти дадам нешто друго, друго од такт имам сега, парфем имам ми дадо. Парфем! Ама, за да не се овакуваме со твоите спонзори, не сакам да Не сакаш да ми го дадеш? Не сакам да ти. Не ти да. Не, Дани. Се шалам, позади камера ќе да. Да, да испоштувам. Ај, добро. Жената. Жената. А жена си што? Жена, да, од дома излезе мајката, да го направиме. Жена, мајка, кралјица, така? Па и Другарица. Другарица. Точно. Договорено. Сега, имаше, нели, меѓу овие гласови од народот, исто глас, кај што на почетокот ги разбивавме, ги делевме истите, да кажеме, видеа, да речеме така, па на моменти ме копираш. Да. Така? Тоа да. Тоа ти така си го размислувал тогаш, па сега јас само да прашам дали сѐ уште е така или Не, на почеток да, мислам, мозоков ми е затуцан некад. Не, некад може ми е, така имам одбранбен систем некој, тоа доста луѓе ми го кажуваат, дека имам некој гард и као све што ќе видам дека некој нешто прави, ме копира, мене, да. А нема врска, ја Тоа ми е у афект ми се деша и не би било. Добро, ама тогаш и самиот кажа дека и одредени луѓе алудирале на тоа. Тоа башка, тоа башка и кога ќе ми кажат некои два, тројца, еден и небитно да ми каже нешто као еве ти ми праќа од тебе се, што ја одма си го врзувам у крпче и као еј да тоа е така и као не, готово, не ја поштувам оваа, сееш. Женава што прави и се. Ама не е тоа така, кога ќе седнам да размислам, викам као сите тоа го правиме. Тоа е истото, не измислуваме топла вода, као зашо да не направиме нешто, ако се споиме, ќе биде боле и за тебе, и за мене, и за сите, и као да си се поштуваме, сееш. И за жената, и за мажот. Пази, можам да преидам преку такви некои работи со луѓе као тебе, као и уште неколку души што исто сум им пружил рука и се. Така. Ама има и луѓе што не можам да преидам преку некои работи, сееш, и се. Скаран ли си со некој? Не сум скаран, не, не, сега моментално не сум со никој. Сега моментално не. Моментално не сум со никој. Сум бил, мислам сум бил, не тоа јавно, ја јавно драми не правам, не, како што кажам, не сакам да правам. Не е мој стил, имам 34 години и не ми доликува на тоа. Иначе знаеме сите дека можеме да успееме на тој начин, сега за да земам сите да ги плукам и А знаеш ли доволно информации за да ги плукаш? Па тоа, да, да, тоа дефинитивно. Во медот си, а? Имаш контакт? Не би го правил. Не би го правил тоа онака само чисто од рекол казала муабет. Имам, да, контакти на Телеграм, ми стигаат цело време. Ми кажуваат. Дојави, гласот на народот одекнува, добро. На Телеграм. На Телеграм, да, да, да. Иначе сега сме окей, мислам дека сме окей. Со кој? Со мене? Да, јас сум окей, ти не знам, ја кажи. А, сега, ако мора. Ќе ми простиш, така? Простено и од мене и од Бога. Не бе, еве, ама тоа ти кажав дека тоа е придобивката на работите, кога некој ќе успее да го промени мислењето на другиот, без разлика дали јас моето мислење кон тебе или ти твоето кон мене. Сметам дека тоа е оној момент, а и најчесто се случува погрешно мислење да имаме генерално пред да ги запознаеме луѓето, затоа што знаеме да судиме. Да им судиме пред време, ето, тачно, така. Тачно. И доста луѓе така и за мене мислеле, ама кога ме запознале као се било окей, имам погрешно мислење, сум имал сега. Мислам, тоа е природата, тоа е природата у крвта на луѓето. Така, така е, бе, тоа е 10 убави работи да чуеш, една лоша, еден, да, као викаат, еден минус и отиде цела задача у. Да. Е, сега, скоро беа, нели, избори и сето тоа, а ти дигна и картон со, мислам го дигна, негде до половина беше на пола, ако Да, бе, го држеме, да. Со нашиот актуелен, море па актуелен, мислам, тоа е тоа, знаеш, оно, кога си истрауматизиран од политички кампањи и се, веќе тоа ти е вокабуларот. Нашиот актуелен градоначалник. Што е најинтересно, Сидми уште не знае да зборува, ама кога ќе го види Орце на телевизија, Орце! Орце, да. Или ондека сега ќе поминеме баш кај Џевахир има на билборд е Орце. Орце. Орце! Орце вика, значи од толку рачуне што ги слушал цело време. Колку што не спамаа по интернет. Јас викам зашо некој друг не запамти. Да, да. И еве и за други имаше. Реално. Не дека немаше. Може и дека не бе, Оце. Како се вика, името му е кратко. Може. Знаеш, као појма нема. Оце вика. Прашање? Сакам да те прашам, он веќе го знае и сега ме дупчи. Не, не, не. Сам да не го знам. Дали тоа беше најскапиот картон кој што некогаш си го кренал? Не, најскапиот беше 6000 евра. Картон. А со Орце не беше, мислам, Орце не ти плати? Не, не, не бе. Орце да платиш, Орце! Денар не сум земал. Не, беше, како се вика, картонот со него на шала, на смеа беше, пошто стварно тоа ми беше од Твитер. Они го зборат, луѓето го зборат тоа и викам, ајде да го ставиме на картон истото, пошто он држеше ретко убав град, затоа што се шегува на сметка на неговата коса. И ја држев баркод, пошто истото коса. Тоа коса, да. Дефицит. Бујната коса на Орце. Фен треба да му земе на чега. Ладен да го направиме, знаеш, бабите што влегуваат во она ладна која се прават на фризер. Да, да. Може, со лох нема. И прифати човекот, сееш, на негова сметка да се нашалиме со картоните, пошто тоа го збореа луѓето, ја тоа го земав, ајде да го направиме, сееш. Да. И сега они што си влегоа у филмови, како сум се продал, зашто сум се продал, тоа е нивно и тоа окей да го зборат тоа. Стварно денар не земал за тоа? Види ме, замисли. Не сум земал, да ти кажам, денар. И стварно сум глуп. А може требаше да се Да се јавиме? Не бе, сега више помина ука бука, А, помина? тоа е, да. Не бе, па сега, пример, сега доаѓаат приливите, што знаеш, може се. Не, не ми требаат такви тие пари, не ми требаат, си Какви работам пари ти требаат? Поштено заработене. Па и тоа е поштено, си дигаш картон, си Поддржувачи у Каркастот, да си ги поздравам. И нив да ги дереш, а? Бабилон да си ги поздравам, Алфи, Значи, Орце ќе го поштеди, ама на вас ќе ви ги земе парите. Не. Бабилон, Алфи, так, чекај бе да видам дали ти ги знам. Следно јас на имејл ќе ви пратам понуди. Да, да, можеш, може, зашто да не. Значи, ги имаш Бабилон, Добро. ги имаш Такт, Такт. ги имаш Алфи, не ми кажувај, чекај, ќе ми текне уште некој. Едукативен центар Тим? Не, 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 не. Немам, тоа на Инстаграм е, тоа на Инстаграм. Чекај бе, ќе ми текне. Имаш уште едно од Џевахир нешто. Тетекс, па Бабилон е од Па Бабилон, ама само Бабилон? Џевахир, да. Толку само Бабилон? Добро. Тетекс, Државна лотарија на Македонија, гребки, ако гребеш, можеш златна рипка да си земеш титаниум. На еден Не да ми даде он, јас да си купам. На еден другар му се падна кола, по, не знам, онака. Стварно? Да, така да. Све е возможно. А зашто Државна лотарија не ти дадат гребки да гребеме тука во емисија? Е, па треба. Или не си Ивана Јанковска? Не ми текнало, не ми текнало. Зашто да сум Ивана Јанковска? Па он на неа и даваат гребки да гребе во емисија, да. А не сум. Ти што си помалце? Што сум? Да, и тоа што викаш. А, може и ќе добиеме нешто. Види, види. Замисли да гребеме. Јас за тебе се борам, бе, гледаш за твоите гребки. Го, го, А од Тетекс? Ништо, Тетекс кебапчиња, кебапчиња, ама сега не можеме да јадеме у кола. Зашо? Па не знам, ќе ја испрљаме кола, не дека не е прљаво, она, ама. Ај, не ме влечи за јазик, сега гледа. Ќе ја измрсиме, ќе ја измрсиме сега више тоа. Треба да си најдеме. Иначе имаат најдобри кебапи според мене, Тетекс, така да пробајте си. Јадеш сега кебапи, нели до скоро кажуваше здраво дека се храниш. А, се хранев, сега више немам толку време да ти кажам. Сега никако не се храниш, а? Сега што стигнам, тоа бутам, да ти кажам. А пуши, пропуши ли пак? Не. Пропи? Не. Значи те држи од минатиот пат. Ме држи, да, и тоа ми е нешто што сум си посебно горд на себе. Колку дена веќе? А, више од кога се видовме има месец. Месец дена веќе. Која ми кажаа дека е најтешкото? Ми зборе едно време. Првите две недели се Не, не, и после имало пак нешто. А има период после, да, као 20-тиот ден. Аха. Али и после 20, после три-четири недели. Без што не можеш да издржиш, еве, вака? Без ќерка ми и другата ќерка и без жена. Без тоа не можам да издржам, да. Што најмногу од без жената? Без жена е да си направиме муавет, та сакам да си седнеме, да си гледаме филм некој, да уживаме. Имате ли време, бе? Јас знаеш од кој филм немам изгледано? Ретко, ретко. Ти не го гледаш филмот затоа што го прекинуваш на пола. Кај нас моментот е заспива Јаков и мора еден да биде од време на време до него, зашто во спротивно ќе се разбуди. Да, се буди, се буди Јована, ама ќе го презаспиеме девојчето и после продолжуваме со филмот. Иначе А го догледувате ли филмот? Да, го догледуваме. Е, тоа е лошо. Зашо? Зашо? Ти не го догледуваш? Е, тоа се вика дека со твојата љубов не успеваш да го догледаш филмот. Да, да, јасно. Ама више сме у години. Више сме у години, имаме две деца. Желба ми е три, три, желба ми е три, желба ми е три, да. Сакаш машко трето или женско? Сеедно, само да е живо и здраво, сеедно. Ти убаво си ги направи. Машко, затоа што као да има кој да ја наследи куќата во Бунарче. Не куќата, него презимето да ми го наследи. Као, ама ќе Абе, а не знам, брат, сестра, имаш нешто? Немам ништо и затоа е оваа желба да имам деца. И баш ка апел еден до владава, направите нешто, направите нешто. Еве, сега сакаат да го зголемат. Мотивирате за да правиме деца и наталитетот да се зголеми. Ама и сакаат да го зголемат, нели, трудничкото отсуство од работа. Дај Боже, дај Боже, тоа е. На колку, на 18 месеци? Па ние како држава сме онака, Швајцарија знам дека има многу кратко, некои 4 месеци мислам, ама пример Романија има 2 години, Унгарија има 3, со Ама тоа едно што ако родиш или Заедно, бе, заедно, заедно, заедно. Унгарија беше, мислам, што имаше 3, со тоа што после втората ти одлучуваш дали третата ќе ја работиш или ќе седиш дома, но ти дозволуваат 3. Одлично. Значи, лошо стоиме на таа тема, да. А 9 месеци се стварно многу малце. Малце се вака поминуваат, не ми се верува, не минаат. А замисли на мајката како ја поминуваат. И да, одма, као, она е уствари на работа, дома, секако е на работа, да. Така да, да, треба да се труди. И треба некои бенефити да си има плюс, пошто пелени, мелени, стакла, ова стакла, како се вика. Какви стакла купувате? Витамини купуваме. Аптамили. А, вештачко. Вештачко, да. Па стакла, викам, што стакла му нудат на детето. Еј, вака ќе возиме се, а нема ми да стакла. Добро, може сакаше Аптамил во стакло. Во смисла, да бе, амбалажата да ја сменат. Шишиња стаклени. Да, стаклени, нели дека тие се похигиенски. Да, бе, све се унапредено, као ние кога сме биле деца, као сигурно сме стаклени биле, па Аптамили сме пиеле, све, као. Да. Се задлабочи? Да, добро. Мислам, тешка ми е тема. Тешка темата, да. Гледаш, прв пат дознавам дека немаш. Нешто ми велеше дека можеби имаш брат, за сестра нема нешто. Немам ништо и затоа ми е као сакам на некој да се потпрам у животот. Зашто твоето трепка плаво? А, не, не, твоето исто, окей. Црвеното е битно да си. Добро, добро. Леле, уште еднаш да не треба да преснимиме. Мажот ми ќе ми каже што правиш со бомбаки секоја втора недела. Да, ќе се спосомнела човекот. Се возите, дај да видам тоа снимките, да. Другите што се позади камера. А, па толку јако беше првото, нема гајле. А што не е лошо? Супер е, бе, супер е. Сега уште да ни запееш за крај. Што сакаш да ти пеам? А што пеевме прошло? Ја ти кажав, у твојата кола пеевме Нај, нај, ти не, ти рече дека не ја знаеш и после запеавме нешто друго, така? Да, нешто пак од тоа ше пеевме. Не бе, сега ти израпувај нешто, имаш фаца за рапер. За рапер фаца имам, ау, нема појак. Знам кој е бандит, знам за модус операнди, знам за живот падни стани, деца останати сами, зараснати рани, фрлени во отпадните канти. Таму доле бара ги, да. Аха. Регијата и Тони Осан, највише си ги поштувам. Не дека и другиве не ги поштувам. Би се пробал како пејач? А имам четири песни, ама некако не ме бива, гласов ми е некако на Славиче, како на гавран ми е, а, гра, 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 се што. Без везе ми. Ти Лазаров да не го имитираш нешто, бе? И он со песните, или ти прв почна така? Па не знам, он е јутубер и... Че е бабето да не е зелено? Се надевам дека... Зелено е, ама не гледа. Ама не гледа. Чекај, сега ќе види уште малце. Мора мустаче. А, има прича. А, иначе му прилега него, он е јутубер и може да го прави тоа. И не знам, и мене некако не ми прилега тоа да... А сакам да пеам, стварно сакам да пеам. Е, што сега не пиеш, не пушиш, кај ќе одиш да пееш? Не се дрогирам, ништо не правам. Не, добро, ама нели во кафанче барем да си запееш. Ама можеме да, не бе, можеме да се расположиме, да, и сум заклучил дека можеме, зашо да не. Тоа неспорно, ама нема да те дружат го, нема да ти доаѓаат во кафана. Или ќе ми викаат, ај бе, шо е една чаша, напи се, ајде, као, од едно не боли. Од едно, да. Тоа ми е најјак муабет со другари кога искачеш и затоа гледам сега да не искачам со екипава, зашо ај едно, ај едно, што ќе ти биде, зашо? Кој ти пие, бе? Која ти е екипата? Не ти се овие Паки, Ниџо? Сите пијат. Сите пијат? Па сите од луѓе пијат, некој поише, некој помалце, сега, реално. А Паки и Ниџо ми се една екипа. Добре. Си имам ја екипа од детство што ми е, што си се дружам со нив, тоа. Тие повеќе што пијат, значи. А сега дека Паки ќе се сели за Дубаи? Ама му кажав на човекот дека ќе ми биде криво и дека ќе ми биде тапа што нема да можеме да се гледаме и све тоа, ама па постои интернет, постои шанса нека ја да бидам, да дојдам у Дубаи, да го видам сега, иако не го поштувам вака Дубаи. Зашто? Не ми е мој стил на вако. Си бил? Не сум бил, ама као не ми е дестинација што би сакал да ја посетам сега, као, не знам. Добре, ајде за паки. Али да, може, зашо да не, или он ќе се враќа како и да е, сигурно нема, да. И ќе има дружба пак. Е, па запеавме и Теа Таировиќ, и Легија Мегија свашта нешто. И полека, полека јас си се носам самата на кај дома. Да, да. Ќе чекам, ќе ви снимам да ви кажам дали ќе му ги вратам подароците или не. Нели, да не ми дава по два пати подароци. Ама, знаеш, она, не сум Дедо Мраз, но ти носам пакетче. Пакетче, да, да, зависи. Сака негде да оди ова другаров? Не сака. Не се знае што се. Не се. Викам, гледаш дека и човеков иде во обратна насока. Сите се во обратен правец. Здраво. Поздрав до моите комши. Ќе одјавиме емисијата. Ќе дигнеме ли некој картон? Знаеш рикверс да враќаш? Знам, знам, да. Сигурен си? Да, да, да. 100%. Ангела, души мој. Ај, ај, не ти, ќе застанам тука. Да, бе, слободно. Не те носам до пред дома. Ќе ти се заблагодарам што ми дозволи да ја возам твојата кола. Прекрасна. И накратко да седам тука на овој трон кој што ти макотрпно низ годините го градеше. Сум го испотил. Да си останеш така искрен, без разлика на тоа што ќе кажат бабите 60 плюс. Ќе се караме. Баби, поздрав до бабите. Поздрав до бабите. Од Facebook. Од Facebook, да, генерално од Facebook. И јас ги имам, да ти кажам, така да ќе си ги негуваме тие баби. Да си се видиме сега со некоја друга идеја, ќе ми кажеш таму маркетиншки што на срце го држи. Да, да, да. На срце ми лежи една стара. Не може да разбуриме комшиите, ќе не тепаат. Во мое мало сум беше. Ќе излезе некој со мотика. А вас да ви порачам да не следите и понатаму во авантурите кои што заеднички ќе ги градиме. Да. Заследете и Ангела. Или посебно, или заеднички, ќе видиме. Гледајте Безрачна. Гледајте, да. О, сега ја дигнавме рачната, има рачна тука кај нас. И наредно секое снимање ќе се одвива во мојата кола, затоа што кај сум настината, уште ќе ме донастини сега со ладново. За повеќе ќе ви кажам од надвор. Имајте прекрасен ден. Прекрасни луѓе! Лайк, шер, субскрајб и кај мене и кај нејзе и да сте живи и здрави и се гледаме. А со десното ли? Да, бе, со па деснак со. А, да. Со левото не ми иде. Мене боли ме со левото. Да. А интересна работа, со ова вака можам, а со ова не можам. Види си. Како? Гледаш? А и со двете можам да намигнувам. Добро. Ајде, чао! Чао, чао.